Добар ден, криптоентузијасти, во уште една алткоин анализа, каде што денеска ќе разговараме нормално за Sonic S, според нормално распоредот на нашиот канал. Тоа е видеото кој што го спремаме за вас во четврток. Со тоа што морам уште да напоменам, доколку не сте го погледнале, погледнете го вчерашниот лајвстрим, беше одличен со Гоце, така да верувам дека има многу што да се научи. Да, знам дека е доста долг, но не заборавајте дека станува збор за огромна количина на материја, како од макроекономија, така од геополитика. Така да препорачуваме, ако не сте го погледнале, дефинитивно да го погледнете вчерашниот лајвстрим. Со тоа што, како што кажеме, денеска имаме Sonic, односно анализа на вториот токен, практично токенот во кој што Phantom токенот беше преобразен. Во сабота не заборавајте ќе имаме лов на врв лајвстрим, а во недела ќе имаме Patreon заедница лајвстрим. Така да овој викенд доста активно, очекувате дека ќе имаме доста интересен лајвстрим во недела со сите оние кои што се членови на нашата Patreon заедница, а како што кажеме денеска ќе биде видеото за Sonic. Со тоа што уште еднаш на кратко мораме да напоменеме, значи полека се ближи датумот на 6 септември ќе бидеме дел од тоест ќе го посетиме Минхен. Тоа е нашиот офлайн митап кој што е организиран од наша страна и од културниот македонски центар во Минхен, наречен Илинден, и нормално Славков, Леонтин Славков, кој што е нашиот познат глумец во Германија, кој што ни помага да го организираме се тоа заедно со овие убави постери, а наши гости ќе бидат Александар, попознат како Радна скела, како презентер на нашиот канал, тоест познат на нашиот канал како Радна скела, а презентер на овој офлайн митап, и Bad Teacher Crypto, и ќе гледаме да го донесеме исто така и нашиот админ Анджело потенцијално да не посети. Со тоа што пак ќе напоменам, доколку не сте, заследете го овој настан на нашата официјална Facebook страна, значи можете да го најдете овдека како feature event и можете да го пријавите своето присуство, иако пак ќе напоменам, допрва ќе направиме посебен начин на кој што ќе може да се пријавите. До крајот на месецов треба да биде среден, за да знаеме точно колку луѓе ќе дојдат, затоа што можеме да имаме само 100 гости и затоа сакаме тоа да го организираме правилно за сите оние кои што ќе дојдат да можат да присуствуваат на овој настан. И пак ќе напоменам, се тоа е по покровителство на нашата Patreon заедница, која што, како што знаете и сами, е своевиден форум на patreon.com, каде што како подфорум на Криптогемиџија може да се на некој начин да комуницирате со нас и со сите наши членови. Да, имаме мала финансиска помош, односно финансиска чланарина, но тоа не го менува фактот дека имате огромна количина на привилегии, како нашите чатови. Тоа се овие најразлични чатови на кои што може да комуницирате со сите наши членови, заедно со мене и со 20 наши админи, да добиете огромна количина на информации, на едукација, каде што нема шилање, нема анонимуси, имате директни пораки до нас, кои што ги одговараме еднаш дневно. И како што веќе напоменавме, во недела ќе имаме Patreon Gemiđija лайвстрим на Microsoft Teams исклучиво за нашите Patreon членови, така да слободно во дескрипција на секој од нашите видеа може да најдете линк до нашата Patreon заедница и на тој начин потенцијално може да ја посетите истата и да се зачлените 7 дена бесплатно. Да видите како изгледа, да се биде дел од истата, да бидете дел од нашиот Patreon лайвстрим и нормално доколку сакате да останете на полов рок, можете тоа да го направите со уплата во крипто, каде што на годишно ниво ќе добиете и 20% попуст и да го подарите ова на некој свој близок како потенцијално место за едукација. Со тоа што пак напоменам, значи самата Patreon заедница е место каде што ви нудиме привилегии, а за возраст добиваме мала финансиска помош која што ја користиме со цел да организираме ваков тип на офлайн митапс, како што е гостувањето во Минхен, како што беше втората македонска криптоконференција, гостувањето во Велес, наскоро планираме гостување во Битола. Сето тоа е организирано и покриено од оваа финансиска помош, заедно со многу други активности на каналот, заедно со она што го правиме за да ги платиме админите и така натаму, сето ова доаѓа од вашата финансиска помош и затоа благодарам на сите оние кои се членови на нашата Patreon заедница. Во меѓувреме, во секој од нашите видеа може да најдете исто така и линк до нашата Криптогемиđija кооперација, Facebook страна, на која што од време на време имаме нови маркетинг материјали. Потоа имаме добротворна секција, тоа е секцијата во која што на апликацијата Купи ми кафе и овие блокчейн адреси, сите ваши донации се искористени со цел да помогнеме на македонската кауза. Една ваква помош е следниот месец планираме да донираме одредена количина
од придобивките на нашиот канал, од финансискиот, да речем, капитал кој што го имаме, на Македониум проектот, кој што работи на возобновување и креирање на нови музички дела од македонската историја. Така да ќе помогнеме да на некој начин македонската идеја, македонскиот идентитет продолжи да се гради. Ова се нашите социјални мрежи, би препорачал да ги се следите затоа што имаме многу дополнителен материјал на истите надвор од ова што го објавуваме на самиот канал, како и нашите резервни канали, меѓу кои последен е Dailymotion, каде што може да најдете целата наша плейлиста на напреден курс за фундаментална и техничка анализа, меѓу кои моментално на Dailymotion од почеток ги објавуваме сите овие видеа, каде што моментално сме стигнати до 48-то видео, од 141, со тоа што пак ќе напоменам, на овој начин ќе може да стигнете каде што се наоѓаат и останатите наши членови и да научите се што истите знаат со цел да може да ја следите нашата програма и подоцна. Односно Dailymotion, Cryptogimidžija, за да можете да достигнете каде што се наоѓаат и другите наши членови. И како и секогаш за самиот крај на воведот би ве замолил доколку ви се допаѓа нашата материја, доколку би сакале да ни помогнете да ја прошириме на што повеќе македонци, со еден најобичен лайк, шер, сабскрајб, комент како на нашиот YouTube канал, така и на материјалите на сите наши социјални мрежи, ни помагате да го прошириме овој бесплатен материјал, затоа што сите видеа на нашиот канал се бесплатни, без разлика дали сте или не сте дел од нашата патреон заедница, да го прошириме до што повеќе македонци. Со тоа можеме да завршиме со воведниот дел и да почнеме со денешната анализа на Sonic, каде што, пак ќе кажам, ќе објасниме детално како го правиме тоа, нормално се што треба да знаете околу овој проект. Сега, како што знаете и сами, значи, ние имавме идеја да направиме плейлиста, односно директорија, каде што ќе обработиме повеќе алткоини во нашиот канал, на македонски јазик по посебен тип на анализа со цел македонците на македонски јазик да може да се запознаат со најголемите блокчейн проекти во светот. Со тоа што како го правиме тоа, многу често може да најдете ваков тип на пост на нашиот Facebook профил, каде што вие ни давате предлог за тоа кои коини да ги обработиме, како што гледате и сами, оние коини кои што сметаме дека се најдобар предлог моментално, ги обработуваме и ги ставаме во блокови, значи следниот блок е веќе направен, а потоа ги обработуваме на нашиот канал. Ако скролате надолу, ќе најдете плейлистата, така наречена анализа на коини и токени, каде што, верували или не, веќе имаме обработено 101 блокчейн проект, ова е веќе 102-иот, и тоа е, пак ќе напоменам, со цел македонците со најголемите проекти во блокчейн светот да можат да се запознаат на македонски јазик, а потоа нормално оваа анализа да ја надградат и доколку сакаат да инвестираат во истите. Со тоа што како го правиме тоа, значи ова е наша лична развиена анализа од 6 групи на прашања кои што треба да ни дадат целосна слика, почетна слика за тоа кој е проектот, што представува, која е неговата апликација, се што треба да знаеме од фундаментална и техничка слика за овој проект и на тој начин да имаме основна идеја за каков тип на проект станува збор. Со тоа што нема да ги одговараме овие прашања поред, како и секогаш, туку ќе ги одговараме во однос тоа како се движи самата материја, секој од овие коини е доста различен. Со тоа што прво морам да го пофалам Анџело, кој што ни даде одлична сугестија да додадеме уште еден, да речам, уште една ставка, а тоа е ставката, само да видиме каде се наоѓа, менувачници на кои е достапен овој проект. Да, ова требаше да го направиме одамна, значи гледате и сами се надоградуваме како заедница, учиме едни од други, на тој начин се подобруваме. Во оваа ситуација ќе го додадеме ова како уште едно прашање кое што треба да одговориме за сите коини од сега па натаму, со цел да знаеме, нели, кој менувачници е достапен и на тој начин ќе знаеме на кој потенцијално би бил излистан во иднина, што значи скок на цената на токенот, а и нормално каде би можеле да го најдеме овој коин, односно токен. Сега, прва работа која што треба да знаеме е дека овој проект е навистина многу познат поради неговиот претходен проект, односно Phantom FTM, кој што беше креиран во скоро исто време како и Yearn Finance. Тоа се два проекти кои што беа креирани од Андре Кронје. Андре Кронје важи за еден од пионерите во блокчейн сферата. Значи, ова е човек кој што е заслужен за многу голем развој на генерално било каков тип на блокчейн технологија, а највеќе на DeFi секторот, затоа што Yearn Finance и Phantom беа креирани баш со таа цел да го револуционираат DeFi секторот кој што потенцијално во иднина ќе го превземе CeFi, односно централизираните финансии. Сега, во одреден момент, значи Андре Кронје во 2022 година, после bull маркетот,
најави дека веќе нема да работи на блокчейн, со тоа што верували не само половина година подоцна, во август 2023 година најави дека повторно се враќа во Phantom фондацијата, кој што е практично претходник на Sonic S токенот кој што денеска ќе го обработуваме. И нормално ова е многу битно затоа што пак ќе напоменам, Андре Кронје е сршта на овој проект. Со тоа што неговата основна апликација, за која што прво прашање ќе разговараме нормално, која е апликацијата и што уствари се обидува овој токен да направи, зошто е толку битен, тоа ќе го разговараме моментално, тоа е првото прашање кој што треба да одговориме. Значи вака сега, ребрендирањето на Sonic почна на крајот на 2024 година, почетокот на 2025 година. Со тоа што идејата беше да се премести целата ликвидност од Phantom FTM токенот или првиот блокчейн на Proof of Stake на подобро структуриран блокчейн Proof of Stake, тоа е Sonic S токенот. Наместо да го надградуваат стариот, они одлучија целата ликвидност да ја пренесат на новиот Ethereum Virtual Machine Compatible Layer 1 Sonic S Proof of Stake, односно Delegated Proof of Stake блокчейн. Со тоа што новиот блокчейн е толку добро направен што теоретски може да има и повеќе од 10.000 трансакции во секунда, за тоа ќе разговараме малку подоцна, и уште матично на самиот почеток е, како што гледате и сами, компатабилен со MetaMask, Rabi и OKX новчаниците. Сега, тоа е во однос на самиот почеток, значи тоа е одлуката да се ребрендира, односно да се премести целата ликвидност од еден на друг токен. Нормално ова претходеше на две seeding rounds, како што може видите и сами, во мај 2024 година и во 8 и 23 мај 2024 и 2025 година, со тоа што гледаме дека по 10 милиони долари се собрани од овие, како што можеме да видиме, инвеститори, меѓу кои нормално најпознатиот е Aave. Зошто Aave? Затоа што Sonic S како и Phantom беа матично креирани за развивање на DeFi секторот. Така, значи они се направени како Layer 1 за поддршка и развој на апликации во децентрализирани финансии секторот. Со тоа што дополнително овдека во втората seeding rounds, ICO, Initial Coin Offering, најголем инвеститор е Galaxy. Знаете дека Galaxy заедно со Pantera Capital и со A16Z се најголемите инвеститори приватни, односно angel investors во криптосферата. Добро, во ред, тоа е позитивно и негативно во исто време, затоа што овие коини моментално во вредност од 10 милиони долари се во рацете на еден играч. Но тоа не го менува фактот дека покажува дека овие компании имаат доверба во самиот проект. Сега, да продолжиме понатаму. Како што кажеме, првото прашање, односно апликација, како што видовме на самиот почеток, представува што? Дали има други проекти кои што му се конкуренција и дали има апликација од реалниот свет кои што можат да го заменат. Прва работа. Значи, истиот представува Layer 1 Smart Contract Compatible проект. Тоа значи дека, знаете и самие, Delegated Proof of Stake, за тоа ќе разговараме малку подоцна за типот на блокчейн, кој што стои дека самиот поседува свој блокчейн, но во основа истиот представува Layer 1. Тоа е матичен блокчейн на кој што се градат апликации и останати мостови, блокчейни, паралелни и така натаму, со тоа што за жал неговата ликвидност го става на многу ниско место. Погледнете, само он има негде околу 1 милиарда ликвидност, што го прави негде мал проект, значи мал до среден проект, затоа што до 1 милиарда ги сметаме за мали криптопроекти, така да го прави се уште доста мал, а да не заборавиме изгуби многу на исто и во смарт контракт платформи, затоа што може да биде програмиран, на него може да се програмираат други апликации, исто така остава на доста ниско ниво покрај останатите проекти кои што моментално постојат, како што може да видите се наоѓа на сега ќе погледнеме, видите колку е. Значи генерално по market cap се наоѓа на 96-то место, а се наоѓа доста ниско на овие две листи, што значи дека навистина има голема конкуренција кога станува збор за други проекти кои што му се конкуренција. Значи, сите Layer 1 и сите смарт контракт компатабилни платформи се конкуренција на Sonic S проектот. А во исто време од реалниот свет нормално дека не може да постои конкурентност, затоа што не постои никаков софтвер надвор од блокчейн секторот кој што може да биде ниту блиску до она што е самиот блокчейн. Така, уникатна технологија резервирана за ваков тип на проекти. Така да единствено конкуренција има од останатите Layer 1 и смарт контракт платформи. Сега, кога станува збор за самиот проект, сега малку ќе разговараме малку повеќе за токеномијата, односно значи моментално ќе разговараме за тип на блокчейн кој што спаѓа во подпрашањата на категоријата на токеномија, за тоа каков тип на блокчейн станува збор.
Значи, soniclabs.com е нивната официјална страна. Као што гледате и сами, уште на самата прва страна најавуваат дека главната цел на која што моментално е направен овој проект е токму тоа. Значи, станува збор за проект кој што е наменет за децентрализирани финансии и развивање на апликации за децентрализирани финансии. Сега, ако продолжиме понатаму, во основа, значи, Sonic е изграден на Delegated Proof of Stake тип на блокчейн. Разликата е во тоа што помеѓу основен Proof of Stake и Delegated Proof of Stake е разликата во тоа што Delegated Proof of Stake жртвува мала количина на децентрализираност за брзина. Знаете дека постојат 3 столба кои што треба да ги поседува секој блокчейн, меѓу кои децентрализираност и брзина се два на некој начин спротивни еден на друг, да речем, вредности, со тоа што во оваа ситуација кај Proof of Stake, кога станува збор за креација на блокови, значи оној кој што има најголема количина на токени најчесто е и оној валидатор кој што ќе биде избран да го запише следниот блок, додека за разлика од тоа кај Delegated Proof of Stake имаме само одредена количина на нодови кои што се креирани со голема количина на токени и најчесто истите нема потреба да имате нели надпревар помеѓу тоа кој има повеќе токени, туку има демократски начин во самиот алгоритам кој што избира кој ќе биде следниот нод кој што ќе го запише овој блок и ќе ја добие наградата, со тоа што пак ќе кажам, значи има доста интересни разлики во тоа како изгледа Proof of Stake и Delegated Proof of Stake. Овие се оние најбитните кои што мораме да ги напоменеме, и исто така и Transaction Finality, каде што знаеме дека блокот треба да биде впишан и да биде потоа копиран во леџерот на сите останати нодови, каде што во Proof of Stake нормално ќе треба многу повеќе време, затоа што секој така речено би рекол нод кој што ги има многу повеќе, треба да го впише во исто време овој блок, за разлика од тоа кај Delegated Proof of Stake имаме многу помала количина на нодови, затоа и се нарекува Delegated, каде што поголем дел од луѓето кои што прават стейкинг ги делегираат своите токени на еден од овие нодови кои што има право во нивно, да речем, во нивно име да одлучува и како да одлучува за проектот, така и нормално да ги запишува овие проекти и да го чува тоа како запишана информација во самиот леџер. Сега, значи, една интересна работа која што ја направија како надграба, и тоа само пред некој ден, верувале или нешто е исклучиво добро, и тоа ги прави толку успешни, се разбираме. Значи, моментално, DAG технологијата, која што е Directed Acyclic Graph, представуваше некомпатабилна, да речем, технологија со блокчейн технологијата. Сега ќе објасниме зошто. Значи, они успеа да интегрираат на 4 јули DAG технологија во нивниот Proof of Stake, односно Delegated Proof of Stake консенсус. Со тоа што, еве како изгледа директно на нивниот white paper, на Sonic страната, значи, они успеа Directed Acyclic Graph, кој што, за жал, за разлика од блокчейн, кој што запишува еден по еден блок, односно, додека едниот блок не е запишан и финализиран и ископиран во леџерите на сите останати нодови, во оваа ситуација делегирани нодови, значи, не може да се премине до запишување на следниот блок. За разлика од тоа кај Directed Acyclic Graph, кој што е поинаква технологија, блокчейн технологијата, вие може да запишувате конкурентно повеќе блокови во исто време. Со тоа што Андре Кронје и неговиот тим успеале да направат посебен тип на консенсус на стейкинг, каде што преку надградување со, ево, само да го најдам тој дел, значи успеваат да го надградат алгоритмот на самиот блокчейн, да може во исто време да се запишуваат повеќе блокови, а тоа да биде повторно, како да кажем, реализирано и одобрено од нодовите кои што се делегатори. Сега, како го направиле тоа? Само да ви го најдам делот каде што го објаснува, сега повторно. Ова е за некој начин многу повисоко ниво и затоа не мораме премногу да навлегуваме, но само имаше спомнато посебен тип на софтвер кој што моментално го користат. Само се видам да го најдам, за жал не можам да го најдам. Еве, значи, еве вака сега. Значи, во овој Proof of Stake, Delegated Proof of Stake, ABFT, консенсус механизамот, ако некој сака од вас да го погледне, слободно може да го направи. Тоа прави да може во исто време да се запишуваат повеќе блокови во истиот временски период, а истите да бидат верифицирани од сите овие Delegated Proof of Nodes. Се разбираме? Така да поради оваа ситуација го направиле самиот Sonic S консенсусот да биде еден од најбрзите би рекол со блокчейни во светот моментално, и тоа можеме да го верифицираме преку страната ChainSpect,
која што моментално ни дава повеќе различни критериуми за блокчейните, но оно што нас интересира е брзината на трансакциите. Сега, дали тоа реално се случува? Нормално можеме да погледнеме сега, со тоа што не заборавајте. Ова е теоретска брзина која што оние постигнале со нивни лични тестирања. Тоа не значи дека реалната брзина е толку голема, барем се уште не. Погледнете. Ако отидеме на максимална теоретска брзина, можеме да видиме дека Соник се наоѓа на трето место со 396.825 трансакции во секунда. Но тоа е теоретска брзина. Додека кога станува збор за реалната брзина, можеме да видиме дека моментално Соник се наоѓа негде на дното. Вчера се наоѓаше овде, сега не се наоѓа ни таму. Само секунда, мислам дека е на следната страна. Дајте ми секунда само да го најдам. Еве ќе ставиме 50, мислам дека ќе го најдеме на 27 место со 3,6 трансакции во секунда. Така да многу е различно што се ветува, а што се реализира. Затоа, за разлика од традиционалните финансии, традиционалните институции, традиционалните компании, кај блокчейн проектите ние се тоа можеме да го провериме. Тоа е една голема предност која што ја немате во традиционалните финансии. Ние овдека може да ни ветуваат се и се што, но постојат децентрализирани алатки како ChainSpect, каде што можеме тоа да го провериме. Што значи дека не, иако они можеби тоа го постигнале теоретски, се уште оваа технологија не стигнала до аспект да има толку голема брзина колку што теоретски се представува. Се разбираме? Така да тоа се работите кои што постојано мораме да ги правиме. Мораме да проверуваме дали информациите кои што ни се пласираат за овој проект се реални и се такви. Сега, следна работа која што треба да напоменеме е исто така дел од токеномија, односно делот со стейкинг. Значи, ова е пак на некој начин во однос со токените, тоа се токените, затоа и ќе го обработуваме во делот со токеномија, каде што да, може да правите стейкинг и тоа може да го правите на овие делегирани нодови, како што знаете и сами, ставува збор за одредена количина на нодови, кои што се делегирани и на кои што вие може да направите стейк на вашата S количина на токени. Сега, кога правите стейк, ќе ви даде Connect Wallet, кои wallet моментално се прифаќаат. Значи, Brave, Zerion, MetaMask, Rainbow, Coinbase и Wallet Connect. Тоа се новчаниците кои што моментално се прифаќаат за да може да правите стейк на вашите токени. Значи, ова е чисто за да ви покажам, нормално секој од вас ова може многу лесно да го најде. Значи, линк за стейкинг имате во дескрипција на видеото, за да знаете како полесно стигнете до оваа страна официјално на нивната страна, која што ќе ви понуди да можете да ги стейкате вашите S токени на делегирачките нодови. Сега, наградата за стейкинг на годишно ниво е негде околу 4%, што значи дека вие добивате награда од 4% доколку вашите токени останат цела година во стейк на овие делегирачки нодови. Сега, интересна работа која што мораме да напоменеме дека нивната инфлација е само 1,75%. Што значи дека се уште постојат токени валјда во трежери кои што ги даваат како награда, затоа што како што можам да видам овдека, разликата е во тоа што имаме околу 3,25% кои што, тоест 2,25% кои што не се вклучени во овие 4% стейкинг. Значи, од каде доаѓаат? Тоа значи дека доаѓаат потенцијално од некоја количина на токени која што се уште барем јас не успеав да најдам, но зошто го зборувам? Затоа што погледнете, сите токени се моментално во циркулација, имаме бесконечна инфлација, односно тоа е инфлацијата која што постои 1,75%, а се уште добиваме стейкинг награда од 4%. Значи дека постои некоја количина на токени во трежер или такво нешто, која што ја надополнува оваа награда од 2,25%, која што фали од инфлацијата која што добиваме на годишно ниво. За жал, се уште немаме јасна слика, затоа што за Sonic S токените немаме rich list, затоа што се уште е нов токенот и се уште работат на трансфер на капиталот од едниот во другиот блокчейн. Ќе разговараме малку подоцна за тоа. Во однос на преносот на токените, многу битно, како што веќе кажавме, самиот Sonic, односно Phantom предходно, е компатабилен со EVM, односно Ethereum Virtual машината и може да функционира и на Ethereum блокчейнот и на самиот Sonic S Delegate Proof of Stake блокчейнот. Со тоа што моментално постојат два типа на мостови кои што се достапни, а тоа е првиот тип, каде што можеме да направиме трансфер на, само секунда каде ми отиде, да, трансфер на Ethereum и назад, само секунда, не знам како успеав да го изгубам. Да, ова, значи гледате, можеме да направиме трансфер на Sonic токените на Ethereum блокчейнот и назад,
И постои втор тип на мост, а тоа е мостот кој што се уште постоеше со цел да направите апгрейд на вашите Phantom токени во Sonic. Значи, ова ви помага без разлика каде се наоѓаат вашите токени, правите конект на вашиот новчаник, на сите овие новчаници кои што моментално ги гледате и можете да ги префрлите вашите Phantom токени во Sonic токени. Тоа е затоа што старите токени ќе бидат дисконт, значи нема да бидат користени веќе, значи морате да го префрлите вашиот капитал, вашите токени во новите Sonic токени. Поголемиот дел веќе се направени, тоа го проверивме, ќе го покажем малку подоцна. Да, значи кога станува збор за апликација повторно овдека, значи како што гледате и сами, они имаат свој екосистем, каде што пак ќе напоменам, верувам дека поголем дел од овие кои што ги гледате овдека апликации се дел од нормално DeFi секторот, Curve, кој што моментално е еден од најголемите liquidity провайдери. Ако продолжиме надолу, верувам дека ќе најдеме повеќе, сега не ги знам сите нормално. SushiSwap, децентрализирана менувачница, Arkham Intelligence, но повторно пак е на некој начин дел за DeFi, Aave, најголемата lending borrowing платформа. Значи, ако продолжиме, верувам дека ќе најдеме и повеќе проекти кои што се поврзани директно со DeFi и гледаме дека нивниот, како што гледаме, екосистем е развиен. Има повеќе од 175 активни апликации, што значи дека самиот блокчейн функционира. И пак ќе кажам, главно Frax е стейблкоин, се занимаваат со DeFi. Сега, тоа е околу апликацијата, да видиме што понатаму. Да, како може да направите validator node. Значи, ако некој од вас сака потенцијално да направи validator node, линк до овој, значи ова е дел од white paper на Sonic S, каде што ќе може да ги најдете се што ви е потребно за да направите validator node. Сега, една работа која што морам веднаш да напоменам, дека овој тип на нодови, затоа што како што кажавме ние, станува збор за само одредена количина на нодови, че немаме ние илјадници нодови како што е моментално на Cardano, туку станува збор за 30-40 нодови. Погледнете колку голема количина на S токени треба да имате. 500.000 S токени, што е еднакво моментално на $161.382. Значи $161.000 треба да дадете за да можете прво да почнете да правите значи delegated proof of stake node на Sonic. Со тоа што во однос на што ви е потребно, ова се конфигурацијата на пак ќе кажам меморија и хардвер кој што ви е потребен. Пак ќе кажам, сите овие информации може да ги најдете во дескрипција на видеото во овој линк, а нормално секој го се одлучува ако потенцијално сака да има дел од мрежата на Sonic S. Пак ќе кажам, јас ги совирам лично затоа што ние треба во иднина да видиме кој од овие нодови можеме да го изградиме во однос на количината на капитал кој што треба да биде инвестиран, како во оваа ситуација, нели, Sonic S токени, како и конфигурацијата на хардвер кој што ни е потребен, затоа и ние го истражуваме и го држиме во дескрипција кога нас ќе ни биде потребно. Сега, во делот на DeFi, кој што пак би рекол дека станува дел од токеномија, значи имаме ситуација во која што гледаме дека ликвидноста на Sonic расте. Значи дека не сме имале промашај со ова. Погледнете, значи ние сме имале огромен прилив во претходниот bull маркет од неверојатни $6 милиарди во Phantom DeFi нормално секторот, со тоа што гледате и сами дека целосно е исцеден капиталот од Phantom, останати се само $15 милиони, пак ќе кажем ова е ликвидност, верувам која што се уште ја држат за да може и останатите Phantom токени да се преместат на Sonic. А гледаме дека тоа е реализирано, со оглед на фактот дека ликвидноста на овој блокчейн на вистина многу пораснала, достигнала неверојатни $1 милиарда и 138 милиони, а сега е малку коригирана до некој околу половина од тоа, $600 милиони. Идејата е дека имаме ликвидност, односно гледаме дека овој проект расте во однос на DeFi секторот, и ако треба да го споредиме, да видиме каде се наоѓа во споредба со останатите проекти, значи рековме дека има негде околу $600 милиони ликвидност, само да видам каде се наоѓа, ево, TVL, значи Total Value Locked, 600 милиони би го ставило на некое добро, ево, дека 30-то место, утвари не и подолу е, само да најдам точно каде се наоѓа. Не заборавајте дека стигнал до 1,1, што значи дека бил негде овде, но за жал моментално е намалена вредноста и се наоѓа овде негде, само да најдам каде е Sonic S, не можам да го видам логото, но се наоѓа негде во оваа сфера. Пак Aerodrome Finance, знаете сами, е најголемиот DEX на Base, така да бидете блиску до неговата ликвидност не е лошо, ја мислам, за чейн кој што е само стар неколку месеци, не заборавајте. Сега, во однос на вести за самиот проект, значи ова е дел со фундаменталната анализа, значи станува збор за
вести за проектот во последниот период, партнерства, менувачници кои е достапен и дали има кривични и судски случаи. Веднаш можам да ви кажам, кривични и судски случаи нема. И да имало, тоа потенцијално било за Фантом, но нема ни за истиот, верувајте ми, проверено, што значи дека овој проект нема проблеми со законот, барем се уште. Што е доста позитивно. Следно, можеме да видиме партнерства, тоа е првата вест која што имаме, дека на 13 јуни официјално Sonic S токенот беше излистан на Coinbase. Ваков тип на најави на листање на токен, односно коин на било која поголемите менувачници, представува, пак ќе кажам, многу голема драйв за да порасне цената на овој проект. Тоа сме го виделе многу пати, посебно кога станува збор за Coinbase, кога станува збор за Binance, така да затоа е исклучиво битно да ги напоменуваме овие вести кога нели работиме на негова анализа, со тоа што сега за сега веќе се наоѓа на најголемите менувачници, тоа ќе го покажеме. Зошто? Затоа што е матично и самиот Фантом се наоѓаше на истите менувачници, само направи ребрендинг, односно ја поддржа трансферот на капитал од еден во друг токен. Со тоа што една интересна работа која што исто така мораме да спомнеме околу самите вести е дека се припремаат да направат свој алгоритмичен стейблкоин. Значи ова беше во напредни планови, дека нели знаете и сами дека Layer 1 блокчейн не може да функционира без стейблкоини. Значи мора да имате во вашиот екосистем стейблкоини за да можете ликвидноста да ја движите од еден во друг. Како блокчейн, така и нормално за да излегувате и влегувате на пазарот. Така. Со тоа што првата идеја беше алгоритмичен стейблкоин, но верували или не, погледнете, само неколку дена подоцна има промена на мислењето во март 2025 година, каде што наместо да прават алгоритмичен стейблкоин, нормално поради страв дека може да се повтори ситуацијата со Terra Luna колапсот, тоа беше алгоритмичен проект кој што пропадна и направи голем пад на пазарот во bear маркетот 2022 година. Сега моментално се фокусира на стейблкоин базиран во дирхам, кој што ќе биде во противвредност на долар. Како тоа ќе биде изведено, останува да видиме, се уште не е направен. Значи идејата има затоа што претпоставувам дека се доста блиски до Обединетите арапски емирати, од каде што потекнува самиот дирхам, а истите работат на дигитална валута на Централната банка CBDC, односно дигитален дирхам. Верувам дека поради тоа и се инспирирани да направат нумерички дирхам коин кој што ќе биде врзан, односно пег во долар. Како ќе биде направен, останува да видиме, пак, значи ќе погледнеме. Идејата е дека се обидуваат да направат нешто уникатно, нешто конкретно, за да на некој начин привлече што повеќе би рекол DeFi сектор, затоа што пак не може да имате ликвидност и движење на капитал доколку немате стейблкоин на самиот блокчейн. Сега, во однос на ова, само да ја дали нешто пропуштивме, вести за проектот се тие, ние други не успеавме да најдеме. Во однос на партнерства, фактот дека истиот направил листање на Coinbase е главното партнерство и треба да видиме на кои менувачници истиот е достапен. Моментално можеме да видиме дека е достапен на најголемите, вклучувајќи ги Binance, Bybit, Gate.io, OKX, значи овдека не знам што го нема Base, Coinbase, затоа што сега веќе го спомнавме, MEXC, исто така да не забораваме, значи дека го има на најголемите менувачници. Сега во однос на следната работа која што треба да анализираме, тоа е техничка анализа, тоа е една од исто така прашањата која што треба да ги одговориме. Рековме техничка анализа, само да најдеме каде е. Добро, како не успеа да не, каде е? Добро. Само секунда. Само да го најдеме соодветниот наслов за техничка анализа. Ни избегал малку. Значи, техничка анализа на коинот, каде што можеме да видиме дека од претходниот bull маркет, кој што завршил негде во 2021 година, како и неговиот скок во истиот, значи има официјално прв bull маркет, ова е негов втор bull маркет. За жал, корекцијата на овој токен и неговата цена е поголема, само секунда, поголема од корекцијата на, како што може да видиме овдека, тоест малку погрешна алатка, значи можеме да видиме дека е поголема од корекцијата на FIB. Гледате, сами се наоѓа длабоко под 78,6 корекцијата на FIB, но како и да е, јасно можеме да видиме дека корекцијата овдека е целосно завршена, дека моментално ова ќе биде и основата за потенцијалниот следен bull маркет, негде околу 20 центи,
каде што гледаме дека на неколку наврати истиот се вратил пред да проложи во нагорна линија, со тоа што јасно можеме да видиме оваа голема триаголна формација која што гледаме дека стигнува при самиот крај и пак ќе кажем почетокот на следната алткоин сезона дефинитивно ќе го извади надвор од оваа да речам формација кон потенцијалната следна мета. Погледнете и сами. Имаме ситуација во која што ова е буквално метата на оваа триаголна формација која што при потенцијален пробив на горната граница на овој канал би го донела, би рекол FTM, во оваа ситуација се уште користиме FTM, затоа што Sonic S токенот се рачуна само од почетокот на оваа година, но гледаме дека FTM токенот не е дисконтинуиран, значи постои понатаму и е додаден на така речено новата Sonic S цена и истиот продолжува да постои, затоа го користиме FTM чартот. И сега, што можеме да видиме? Цената која што потенцијално очекуваме негде околу неверојатни $12, за цена која што моментално има околу 30 центи е огромен скок, негде околу неверојатни 3000%. Не велиме дека сигурно ќе се случи, ова е што ни покажува самата формација, со тоа што погледнете, е уште една интересна работа, ова е, да речам, совпаѓање на два големи би рекол индикатори, каде што имаме обратна да речам поставеност на FIB, за да видиме кои се потенцијалните мети на Phantom, меѓу кои првата е 5, втората е 9, а третата е токму она што го гледаме од оваа формација нагоре. Третата мета е негде околу $12 и пак реално е зошто неговиот маркет кап е само $1 милиарда, многу лесно може да стигне 12 така речено, тоест не е 12, ќе биде многу повеќе, се извинувам, но пак на некој начин верувам дека е достижно и не е нешто поразлично од претходниот all-time high кој што бил $3.7. Тоа е само 4x од претходниот all-time high. Дури и да пристигне до претходниот all-time high, овој токен би направил голем профит сите оние кои што инвестирале во овој дел од 1000%. Тоа е неверојатни 10x. Така да само сакам да кажем дека има потенцијал во овој кој нормално со оглед на фактот дека техничката анализа е екстремно препродадена. Погледнете, 100 KRC се наоѓа на апсолутна нула. Последен пат кога 100 KRC се наоѓало на апсолутна нула е што FTX колапсот во октомври 23 година. Така да се наоѓаме на најниска можна вредност на овој токен која што би можел да ја има, со тоа што MACD е длабоко под нулата на минус 32, гледаме дека најчесто историски таму направил голема корекција и направил голем скок на цената и очекуваме тоа да се случи наскоро кога ќе добиеме почеток на алткоин сезоната. RSI е на доста ниска вредност од 45, дополнително гледаме дека цената се наоѓа под средните вредности на Market Cypher и под Bull Market Support бендот, а во исто време значи скоро и да нема каде да се движи. Погледнете, се наоѓа на долната граница на Bollinger бендот и на долната граница на целиот овој bear market, значи на вистина се наоѓа на доста ниска вредност кога станува збор за овој токен. Како што очекуваме алткоин сезона останатите, така очекуваме и алткоин сезона за овој коин. Така да пак, ако мене ја прашувате, верувам дека е во позитива оно што го очекуваме за овој коин. Следно, значи како што кажеме, неговата инфлација е 1,75, што е добро. Значи 1,75 е само дупло од моменталната инфлација на биткоин или пак инфлацијата на биткоин пред последниот халвинг, што воопште не е проблем. Значи вас практично ви додава 1,75% нови токени во циркулација секоја година. Сега, пак ќе кажем, станува збор за мал проект, значи кога се наоѓа негде околу 1 милиарда, станува збор за мал проект. До 1 милиарда ги рачунаме како мали блокчейн проекти и дополнително кога станува збор за неговата токеномија, каде што сега треба да се навратиме, да, погледнете. Имаме целосно, значи запирање, значи веќе скоро и да не се води сметка за FTM и нормално се е префрлено на Sonic токен. Добра работа е тоа што немаме нови токени, односно немаме vesting schedule, каде што имаме отклучување на токени кои што се дадени со ICO и така натаму. Туку станува збор за сите токени се веќе пуштени во употреба. Сега, кога станува збор за vesting schedule, ние повторно имаме во однос на неговата инфлација. Погледнете интересна работа. Неговата инфлација од сега па натаму ќе биде доделувана за што? За airdropoви, за кои што ќе разговараме малку подоцна. Значи, Phantom има сезони на airdropoви, пак линк до новата сезона која што треба да започне сега во јули, ќе биде ставен во дескрипција. Ако имате Phantom токени, да може да пресметате и да видите како може да добиете airdrop. А во исто време, значи за ongoing funding, тоа е нормално пак го финансира развојот на самиот блокчейн, што е практично treasury. Block rewards, нормално тоа е за стейкинг, кој што треба да ги платат delegated proof of stake и сите оние кои што стейкаат. И initial, само да видам што е ова точно,
Initial circulating supply, значи повторно додавање на токени во циркулација. Со тоа што имаме уште една категорија која што потенцијално треба да се појави дури во јануари 2029 година, а тоа е, само да видам што е точно, како се нарекува. Значи, практично втор тип на блок rewards после 4 години. Значи, ќе имаме втор тип на блок rewards, но тоа е од 2029 година. Сега, кога станува збор за airdroпови, значи, airdroпови се вообичаени на Sonic и овој, би рекол, статус, значи, ова објаснување на самата Sonic страна, ќе биде ставена во дескрипција за да може да видите втората сезона на пак ќе речем, airdroпови, како може да ги добиете, кога може да ги добиете, кој може да аплицира за истите, така да се е објаснето овде, ние нема да налегуваме, затоа што не сите имаат S токени и ќе го ставиме за да видите ако некој има потенцијално токени да може да добие airdrop. Кога станува збор за токеномија, исто така знаете дека овде ги проверуваме и останатите битни on-chain статистики, како активност на самиот блокчейн, како што можеме да видиме овдека моментално за Phantom веќе не се води на GitHub колку контрибуции има, односно колку е активен самиот проект и без негова никаква активност, замислите во последните 2 месеци, се наоѓа на 92-то место, но повторно не заборавајте, не значи дека не е активен, значи дека новиот блокчейн се уште не е поставен. Погледнете, ако напишеме Sonic, овдека немаме така речено нов проект, односно треба да се појави за да можеме да видиме колку е активен моментално овој проект. Сега, тоа нормално ќе го добиеме малку подоцна кога ќе биде активиран Sonic на оваа платформа. Сега за сега што можеме да го споредиме е дека Phantom се наоѓа во многу добра позиција во однос на full-time девелопери и part-time девелопери кои што работат на истиот. Погледнете. Дури овдека го подобриле и ова, погледнете колку добро го направиле, да може да видите кои се нови, само секунда, каде беа? Еве ги. Кои се нови девелопери на блокчейнот, кои се оние кои што веќе малку подолго се наоѓаат и кои се оние кои што биле најдолго на самата мрежа. Тоа што погледнете, ова покажува дека во овој проект скоро и да не си одат оние кои што активно го развиваат Phantom, односно Sonic. Што значи дека имаме ситуација во која што имаме нови, кои што се многу помалку, но оние кои што подолго работеле на самиот блокчейн се секогаш овде. Да, и понатаму имаме само 35 full-time девелопери, но кога станува збор за месечно активни девелопери, станува збор за голема количина на активни девелопери кои што долго време работат на проектот. Ова е нешто што ќе обрне внимание во иднина, кога ги анализираме другите проекти, и ако треба да го споредиме во однос со неговите 35 full-time девелопери, ќе го споредиме и ќе видиме кои се другите проекти кои се наоѓаат на истото ова ниво. 35 Phantom моментално што можеме да најдеме во однос на Layer 1. Да, е Layer 1, но не би рекол дека е во оваа категорија. Algorand 47 Layer 1, Tron PS3 Layer 1, да видиме дали има некој под него. Harmony е Layer 1 25, но пак Harmony не е толку голем. Што значи дека можеби нема премногу, но пак ќе кажам во оваа ситуација верувам дека има доволно месечно активни девелопери, нема премногу, но има доволно, очигледно функционираат, така да не би рекол дека е лоша оваа информација. И кога станува збор за rich list, ние имаме rich list кој што веќе е застарен. Зошто? Затоа што имаме ситуација во која што ние веќе немаме Phantom. Така, значи Phantom токен не постои и ова веќе не е релевантно. За разлика од тоа, јасно кажува на CoinCarp дека моментално имаме апгрейд на Phantom токените во Sonic S токени, но за жал, кога ќе го најдеме профилот на Sonic S токените, овдека треба да се појави категорија Rich List, која што ја нема. Значи, еве, чисто да покажеме како тоа изгледа. Значи, еве, како треба да изгледа копчето, чисто да знаете кога барате на CoinCarp. За жал, такво копче се уште немаме, што значи дека се уште не можеме да видиме како е распределен овој токен во однос на најголемите новчаници кои што постојат на мрежата. Тоа се дополнителни информации кои што верувам дека ќе ги добиеме со време. Сега за жал ги немаме. И кога станува збор за тоа што успеавме да одговориме, како што кажавме, значи се околу апликација одговоривме, зашто е блокчейнот, дали има од блокчейн проектите и од реалниот свет кој што му се конкуренција, техничка анализа направивме, фундаментална анализа направивме со вести на проектот, партнерства, кои менувачици го имаат и кривични судски случаи, токеномија објаснивме целосно со тип на блокчейн, залиха, инфлација,
колку зелихата е на пазарот, за жал некои од овие работи не можеме да ги увидиме се уште, затоа што овие on-chain платформи се уште ги немаат добиено. Овде ќе имаме активни девелопери, децентрализација за жал се уште немаме затоа што немаат за Sonic воведено, и една работа која што не одговоривме е активен roadmap и зрелост на пазарот. Да, блокчейнот со тоа што веќе има еден цел bull market е зрел, колку што би можело да се каже во овој сектор зрел, но активен roadmap се уште не можеме да разговараме затоа што они и сами се уште нема направено соодветен roadmap, а како што кажавме, најчесто го чуваме ова за следните видеа, каде што после овој bull market ќе почнеме одново да ги обработуваме сите проекти кои што се најголеми по market cap со цел да направиме второстепени видеа за тоа каде се наоѓаат моментално после нашата прва иницијална анализа. Се надевам дека уживавте, се гледаме во следното видео и поздрав од Крипто Гемиџија.